Генерално предстои уште голема работа, односно големи напредоци кои што се очекуваат и уште еднаш ќе кажам дека европската перспектива постои. Таа перспектива ќе биде прецизирана, ќе биде прецизирана во наредните месеци. И еден ден на Черчил му рекоа: „Вие правите историска грешка“, а Черчил одговори дека ние сме тие кои што ја пишуваме историјата. Така да ние ја пишуваме таа историја. Историјата која ја пишуваме е во тек, не е затворена историја. И минатиот петок не се случи европска Хирошима, знаете? Не. Станува збор за, нели, попратен инцидент кој што предизвика сериозни последици овде, кои што ги разбираме, но тоа воопшто не значи крај на вашиот европски пат. И тоа е индиректен одговор во однос на, нели, и пристапот на другите земји, тоа значи инвестирање. И македонското срце чука како и европското срце, тоа е реалност и од тој момент ни останува на нас сега да го најдеме правниот и политички неопходен пат за да може сето тоа да се трансформира во вистински политичка градба за влез. Франција има јасна визија. За време на последниот совет тоа беше своевиден повод да ја потсети таа визија, но за таа визија, бидете убедени, Македонија го има целото свое место.